балетот ме избра мене, затоа што јас уште од малечка пораснав некако позади кулиси во театар, бидејќи мајка ми е балерина. Постојано гледав проби, гледав представи и некако со секоја представа сѐ повеќе и повеќе почна да ми се допаѓа балетот и јас одев на тие представи без некоја идеја, без некои планови дека јас ќе се заљубам во оваа професија. Ама колку повеќе гледав, толку повеќе се заљубував. Па би кажала да не се докажува себе си на представите, да не се докажува себе си пред публиката, туку едноставно да ужива во секој момент на сцена. Секогаш ми текнува на таа малечка јас кога сум на сцена и кога ги играм главните улоги, секогаш ми текнува на неа. Дури ми текнува на неа во некои тешки моменти, кога сакам да се откажам, кога едноставно е премногу сум уморна и премногу ми е тешко, но некако таа малечка јас ме мотивира да продолжам, да не се откажам, за да не ја разочарам, затоа што таа беше со големи соништа.